За 20 септември се одложи судењето поврзано со убиството на малолетната Вања Ѓурчевска и велешанецот Панче Жижовски. Денеска судот по барање на обвинителството ги спои двете обвиненија во еден предмет за да се спроведе единствената постапка за кривичниот настан. Рочиштето го следеше Михаела Димовска. Михаела, кои се информациите од там? Уве, судењето за убиствата на малата Вања Ѓурчевска и Панче Жижовски се одложи за 20 септември. Причината за одлагањето, како што кажа е ти, е тоа што судот денеска одлучуваше по барањето на обвинителството да се спојат двата предмети, односно обвинителниот акт за прво обвинетиот Лјупчо Палевски и Палчо, за кое позитивно мислење беше дадено вчера, со обвинението за останатите четворица обвинети, меѓу кое и таткото на Вања Александар Ѓурчевски, кој е обвинет дека давал информации за тоа кога неговата ќерка ќе го напушти домот за потоа да биде грабната и убиена. Тој заедно со останатите обвинети Владко Кешишов, Вели Борманев и Боре Видевски беа денеска спроведени тука во кривичниот суд и седнаа на обвинителна клупа. Лјупчо Палевски Палчо не беше донесен денеска во кривичниот суд токму поради ваквата одлука на кривичниот суд да ги спои овие две обвиненија по барање на обвинителството, така што официјалното почнување на овој предмет и ова судење се очекува да почне, како што рече, на 20 септември. Тоа би биле за сега сите детали од тука.